Индустријските објекти во Стара Скопска железара користат питка вода од изворот Рашче, а плаќаат пет пати поевтино од останатите стопански субјекти во Скопје и двојно помалку од едно домакинство приклучено на Скопскиот водовод. Станува збор за истата вода која Скопјани ја користат за пиење и миење и која според јавното предпријатие Водовод и канализација е втора по квалитет во Европа. Но додека едно скопско семејство плаќа околу 30 денари за кубик вода, а фирмите плаќаат поречиси 67 денари. РЖ услуги плаќаат само 13 денари за кубик вода, покажуваат податоците на Скопскиот водовод. Советничката во град Скопје Драгана Велковска вели дека поради нерационалното исцрпување на вода, скоро секоја година во летните месеци Скопјани мора да пијат вода од бунари. Водата во Скопје, според изјавите на Шилегов, во 27% се одлева во стопански субјекти како техничка, всушност се користи питка вода, и тие субјекти плаќаат двојно помалку отколку што плаќаат домакинствата. Тоа е недозволиво и тоа мора итно да се реши ако сакаме да кажеме дека живееме во земја каде што институциите се грижат да го заштитат јавниот интерес. РЖ услуги со децении наназад водната услуга ја добивале бесплатно. Сето пред 5 години кога е донесен законот за утврдување на цена на водни услуги, а регулаторната комисија за енергетика ја определила цената по која почнала наплатата. И тоа прво се плаќало само за користење на цевководот. Од инспекторатот за животна средина вела дека процесот траел неколку години за да се склучи договор со РЖ услуги. Понатака, значи со донесување на законот за цени на водни услуги се постигна да се тоа озакони и да се изгласа една, како да кажам, може делумно реална цена и за да се наплаќа на операторот РЖ услуги, кој понатаму пак склучува договори со другите правни лица кои работат во оваа технолошка развојна зона. Скопскиот градоначалник Петре Шилегов признава дека станува збор за стратешка грешка од минатото и дека се обидува да ја поправи. Имаме едни извори кои што се на Маркова река и од таму може да се направи цевковод кој што би служел за комплексот конкретно на железара. Ја мислам дека овој процес, имајќи го предвид дека е активен, зборувам одлуката на Советот дека е скалист зголемувањето на цената и таа ќе се изедначи со цената на останатите правни субјекти во кои што функционираат, ќе стане како дестимулатор. Иако прашавме, од РЖ услуги не ни одговорија. Дали подготвуваат алтернативно решение за обезбедување вода за производствениот процес? Дали во иднина би испумпувале вода од бунарите во кругот на фабриката? Или пак би донеле вода од реката Вардар? Според податоците на Водовод и канализација, речиси 10.000 стопански субјекти во Скопје користат вода од изворот Рашче. Тие минатата година потрошиле вода како сите домакинства во општините Карпош, Бутел и Аеродром.